тема за портабл работа е ова шипка, што ја гледате. И интересно ме, ќе си ја земеш со себе, ќе си отидеш на изглед со родителите, ќе си ја поставите антената таму, може и обична жица. 4-5 метра жица, една мала радиостаничка, која што не чини многу, и од изглед ќе си работите со радиоматерија од целиот свет. Е, при секоја врска, кога се одржи врска, радиоматерите меѓу себе разменуваат QSL картички. Е, ова се тоа, како разгледници, гледате таму колко имаме QSL картички за радиоматерија од Македонија. Тие се стигнати од цел свет во нашето QSL биро, кој што моментално менеджерот за QSL карти ете го ги развръстува, за да ги подели по радиоматерите. Една ваква картичка означува дека сме одржали врски, радиовръзка со некого. Потврдува, значи тој од таму ни праќа, а ние не му праќаме. Наши. Можеме да си ставаме наша слика, наш знак на него нормално. Еве, може да дојдете тука децата, да видите како изгледат QSL картичките за некои радиоматери од Македонија, добиени од радиоматери од цел свет. Ова е од Шведска. И гледате, има некакви знаци. СМ4ЦТИ. Тоа значи, секој радиоматер има еден знак, од кога ќе положите за лиценца, радиоматерска лиценца, пред Државна комисија се полага, и ќе добиете знак. Овде имаме млади членови, кои што лани полагаа за радиоматерска лиценца и имат свои знаци. Радиоматерите се разпознаваме во светот, па и меѓу нас, со своите собствени лични повекувачки знаци. Ете да речеме, гледате на маичките пишува Z37M. Тоа е знак, радиоматерски повекувачки знак за радиоклубот од Штип. Таму Горан Николек носи една мајца Z37FEF, или ние викаме радиоматерите, секоја буква е спелуваме, па викаме ZU37 Фокстрот Еко Фокстрот. FEF. И тој знак е радиоклуб од Прилеп. Е овде, и овие деца имаат положено за класа и имаат свои знаци. Еве, малиот Иван има, како беше Иван, кажи го знакот? Золу 33, Индија, Мексико, Сиера. Е, тој знак е единствен во светот и само кога се каже Золу 33, Индија, Мексико, Сиера, тоа знаат радиоматерите дека тоа е на нашиот Иван. Друг Иван од Штип има Золу 33, Радио Еко, Радио Оскар Чари, РОЦ. Па до него има Дарко, Зулу 33, Джулиет Браво Танго, тоа му е знакот. Па, еве го Боби, и он има Зулу 33, БОБ, Боб како граф. Браво Оскар, браво. И повеќе, значи, тие полагаа лани. А почна за 2-3 месеци, научат малку од радиоматерство, вие сите во вашите клубови можете да научите по нешто, да положите за радиоматерска лиценца и да добиете ваков знак, како овие деца од Штип, па и други има овде, само јас не знам дали има знаци. Меѓутоа, тие кои немаат, да знаат дека лесно се, со малку труд, ќе научат за да полагаат за радиоматерска лиценца, ќе добијат знак, и потоа со свој личен повикувачки знак ќе разговараат со радиоматерија од целиот свет. До тогаш може да го користат радиоматерскиот знак на нивниот радиоклуб. Да речеме, радиоматери млади деца од Прилеп, ако немат свој личен повикувачки знак, може да го користат од која ќе положат за радиоматерска лиценца, пред да добијат знак, ќе го користат клубскиот знак Зулу 37, Фокстрот, Еко, Фокстрот, еве и Жарко има на мајца таква и така натаму. А од Скопје имат Зулу 37, тоа е неговиот личен знак на грбот, на Гоце. Ај, Гоце, заврти се да те видат. Зулу 36, Танго, Танго. Ете, тоа му е знакот, неговиот личен знак.
A on dođe od radio klubu Železničar od Skopje, koji ima znak Zulu 3-7, Foxtrot, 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 ili 3-4. Znači, ovde možete da ga vidite QSL kartičkite od cel svet, evo od Polska, da rečeme, kakvi QSL kartički, kog je položite za radio materijki, si pravite vaši sobstveni QSL kartički, so vaši odlik može, ili nešto što vi se sviga. I kad si imate vaši QSL karti, so koji ti prakete na вашите другари, пријатели, преку радиообрановите што сте ви стекнали. И они ќе ви праќаат вам, и вие со тоа ќе имате потврдени врски. Викаме потврдени радио, одржани радиоаматерски врски со цел свет. Со Америка, со Јапонија, па ќе си правите муабет како е таму и така натаму. Значи, радиоаматерството е ново, интересно и многу полезно за секое дете и ќе му користи во животот. Јас сум радио аматер од моето седмо одделение. Кога сум бил седмо одделение, станав радио аматер. Има овде многу како мене кои ги познавам од тогаш. И тие беа тогаш радиоите. И верувајте, она што ќе го научите во радио клубовите во градовите ваши, ќе ви користи во целиот живот. Полесно ќе се запишете во средно училиште, полесно ќе се запишете во на факултет, поготово па ако се решите да бидете инженери, ќе по техниката. Значи електрониката, кога ќе научите радиобранове како се простираат, како се одржуваат врски, ќе имате многу по големо знаење од вашите други врсници кои ќе се запишат, да речеме, на факултет за телекомуникации, на електрофакултет и така надам. Полесно ќе го завршите и тоа ќе ви користи во текот на целиот живот. Значи, овде што ме гледате, многумина целиот свој живот и професионално се занимаваат со електроника и живеат од тоа, живееме од тоа, ние заработуваме на тој начин. А сме почнали како вас, мали, во радиоклубот, кај што во градовите, од кај што доаѓаме, и понатаму сме продолжиле, сме се запослиле на работно место со поврзано со електроника, со радиотехника, кој во телекомуникацијски компанији, кој дома собствено си отвори сервис за радио, телевизија, за радиостаници, радиоуреди, кој поправа професионално електронски машини во индустријата и така натаму. Се благодарение на тоа што биле радиоматери, што оделе во радиоклуб и што научиле тајните на електроника. Значи, тоа сакам да ви пренесам дека радиоматерството е многу интересно и полезно.